На покана на Катедрата за македонски јазик и книжевност при Филолошкиот факултет при Угада Штип и книжевниот клуб кој што постои на нашиот факултет со име Кула и кој што издава и своја списание со име Кула, со назив Кула, ние го поканивме господинот писателот Горјан Петревски денес да ни биде гостин во на кампус 4 при Угада Штип и да оствариме една средба со него, со студентите, со учениците од основните и средните училишта, се со цел да го приближиме, да ја приближиме таа литература за млади и деца и млади на младите читатели. Во склоп на денешната посета ќе одржиме едно предавање на тема адолесценската книжевност, нејзините перспективи и проблеми, токму со таа цел, како што реков, да им ја приближиме оваа книжевност на децата и младите, на оние млади генерации, во оние периоди кога најмногу им е потребно, на излезот од детството и на прагот на зрелоста, значи од таа 12 до 18 годишна возраст, кога не се повеќе деца, но се уште не се ни возрастни. Градот Штип од секогаш ми бил посебен предизвик за литературни средби. Другарувам со читателите од Штип години наназад, а еве последниве години со работката со филолошкиот факултет во Штип ми е интензивна, благодарение на професорката Јованка Денкова, но и на другите професори. Овде се чувствувам навистина добре дојден. Затоа што моето творештво го насочувам и кон младите, но и кон повозрастните. А овде сме навистина спојна младост и на повозрасен дел од публиката. Верувам дека денешната средба навистина ќе протече онака како што јас посакувам како автор, зашто авторот, пишувајќи ги своите книги, секогаш помислува и на читателите. Ако не допрат до читателите, залуден бил трудот на писателот. Мислам дека во Штип постои извонредна клима, литературна клима, читателска, и токму затоа Штип секогаш го доживувам како град кој живее со литературата, со уметноста воопшто. Та литература, моето творештво е насочено во најголем ред кон адолесцентите. Ќе им препорачам да не застануваат на почетокот, на првата љубов, зашто првата љубов не е последна. Првата љубов е само убав почеток на животот, а вистинските љубови подоцна доаѓаат. Значи, да веруваат во себе, да веруваат во животот, да бидат оптимисти, да не застануваат на препреките во животот. Препреките секоја ќе ги има, но убаво е кога тие се надминуваат. А верувам дека овде меѓу младите постојат навистина силни личности кои тоа го најавуваат уште сега на својата возраст, а кога ќе подминат понатаму низ годините, тие ќе бидат уште посилни, значи главата горе. Па мислам, мене било секогаш предизвик, почнувајќи од мојата прва љубов, па се до овие денешните љубови. Еве, најновиот роман ми е за една љубов од 2018 година. Значи, предизвикот секогаш постои. Младите навистина имаат денеска и многу други работи, многу други интересни нешта со кои се занимаваат, но животот е тој, човекот е истиот онај што бил и некогаш и сега, по своите на духовни превирања, по своите патеки на животот. И јас не правам некоја поделба на генерациите и не се желам на тоа да речам дека денешните млади не читаат, поранешните читаат, не. Секогаш, оние што читаат, читаат, тие што не читаат, не читаат. Денес меѓу овие млади сретнувам прекрасни читатели кои умеат да читаат, умеат да размислуваат со своја глава и се разбира предизвик да се пишува за нив. Добро е кога се мисли дека нема читатели, да освоиш читатели. А јас се обидувам тоа да го направам, велат дека успевам, но никогаш писателот до крај не треба биде задоволен. Секогаш со она што го пишува, со најновото дело, да мисли дека е на почеток и да оди понатаму.